За само 20% од она што обштините го работат, знаат граѓаните. Математички, ова значи дека од 5, тие кријат дури 4 своји активности и тие воглавно се сврзани со пари, вработувања или некои други профитни дејности. Барометарот на транспарентноста покажува дека обштините во просек на своите веб страници објавуваат само 16% од податоците кои ги поседуваат, а се важни за граѓаните. Изјави Ивана Кюрчиева од Центарот за управување со промени. Идентично со истражувањата и заклучоците од него размислуваат и граѓаните. За нив криењето на информации е работа во темно. Кријат што неќе да ги прикажат јавно. А би требало да биде јавно за да биде транспарентно, нели да се работи транспарентно. Па може на свои дават ги тендери во тие работи, може би за тоа. Функционерите што се во општината, за кои се тие што може у нивно име да си нормално. Што друго да ти кажам? Тоа е најволното. Највише тука се перат пари. Може да повише, мислам на своји фирми да ги идат, чудо. Дерите знаеш како е, се местат се, прават се. Овие одговори се очекувани зашто само 5 општини во државата, Штип, Битола, Кавадарци, Велес и Охрид, покажуваат добра транспарентност. Ваквата состојба ја урива и така малата доверба на граѓаните во честното работење и однесување на општинските власти, и тоа е сомнеш со длабоки корени. Штип со споменатите градови е најтранспарентна општина во државата и за градоначалникот Благој Бочварски таа е исклучително важна. Нема ништо тајно, нема ништо скриено. Работиме, објавуваме податоци, се она што е потребно и возможно го објавуваме на нашата веб страна, така што мене ме радува тој факт што како општина сме рангирани во најтранспарентните општини, но јас ветувам дека ќе продолжиме и натаму да бидеме, да работиме со исто такво темпо и со исто таква динамика, со цел да постигнеме нови вредности, од кои што назад враќање повеќе ќе нема. Секако, важноста на информирањето ја знаат и останатите, но објаснување за таквиот однос има и професорот од Правниот факултет во Скопје, Борче Давидковски. Тие се газди, паши на својот пашулак. Смета професорот Давидковски.